Уште еден пораз на Осогово на свој терен, овој пат од екипата на Китго од Пехчево, која од Кочани однесе три бода по победата од 2:1. Се чини дека гостите одиграа толку колку што им беше потребно за да ја прокнижат победата и да останат во конкуренција на врвот на табелата. За Осогово поразот значи презимување на претпоследното место на табелата, без реални шанси на пролет да се избори за опстанок во второлигашката конкуренција. Еве ги резултатите од претпоследното 13-то коло за оваа полусезона. Во Штип Брегалница одигра изненадувачки 1:1 против Каменица САСА и остана без два значајни бода во трката на врвот на табелата. Во Радовиш победа успеа да ја откине бод на Плачковица, играјќи нерешена 0:0. Во Крушево Питогули загуби од Тиквеш со минимални 0:1. Во Гевгелија Кожув поразен од Беласица со 1:2 и во Кочани Осогово Китго 1:2. Со победата во Гевгелија, екипата на Беласица освои 31 бод, втора е Брегалница со 28, третото место го делат Тиквеш и Китго со по 27 бода, Кожув е пети со 26, а понатаму следуваат Каменица САСА со 17, Плачковица 12, Победа 8, Осогово 6 и Питогули 3 освоени бода. Во последниот натпревар за оваа година Осогово и гостува на Победа во Прилеп.